На традиционалната предновогодишна средба со претставниците на локалните медиуми, градоначалникот Ратко Димитровски даде позитивна оценка за работата на новинарите. Граѓаните на општина Кочани и на соседните општини Виница, Чешиново, Облешево и Зрновци додаде дека електронските медиуми имале можност објективно и навремено да бидат информирани за сите настани во регионот. Особено значајни се информациите поврзани со работата на единиците на локалните самоуправи како сервис на граѓаните, потоа на Советот на општината и на градоначалникот. На средбата градоначалникот имаше можност да слушне за развојните определби на медиумите планирани за наредната 2016 година, но и за проблемите со кои се соочуваат новинарите. Денеска ми е задоволство што можев да остварам средба со нашите новинари од сите медиумски куќи во општината и во еден лежерен, неформален амбиент да продискутираме за информирањето во 2015 година и плановите за наредната 2016 година. Генерално се усогласивме дека сме задоволни, јас како градоначалник и тие како медиуми, од информираноста и од општината и од другите институции за граѓаните на општината и очекуваме така да продолжиме и понатаму во наредната година. Ја користам оваа прилика да и на новинарите и на вработените во овие институции кои што се бават со информирање и на сите граѓани на општината Кочани им ја честитам новата 2016 година со желби за најпрвин многу здравје, многу среќа, многу успеси и далеку, далеку да биде подобра од оваа 2015 година. На крајот и градоначалникот и новинарите посакаа во 2016 година да се оствари што подобра соработка во интерес на граѓаните, а медиумите да направат уште позначаен исчекор кон објективно, навремено и квалитетно информирање, кое ќе даде значаен придонес во јакнењето на демократските процеси на локално и државно ниво.